Раѓањето на секое новороденче во општина Прилеп еднократно ќе биде субвенционирано со по 6000 денари. Ова е одлуката на Советот на општина Прилеп, која стапи на сила од почетокот на годинава, а што беше и едно од главните предизборни ветувања на градоначалникот Борче Јовчески. Аплицирањето е веќе во тек, а исплатата на првите средства ќе биде во најкраток можен рок, односно за 2 до 3 недели, вели градоначалникот Јовчески. За оваа цел, за 2022 година од општинската каса ќе бидат издвоени вкупно 3 милиони и 600 илјади денари. За голем дел од родителите би претставувало голема помош за првите трошоци што се одвојува за секое новородено во семејството, беше со овој чекор ние да го стимулираме, поточно да ги мотивираме младите брачни парови за во нивното семејство да имаат уште еден нов член од семејството и по секоја година се надеваме уште еден, така да со тоа природниот наталитет би го зголемиле и воедно би овозможиле во нашата држава да биде наталитетот на навистина завидно ниво. Со оглед на фактот што оваа локална власт од претходната наследи буџетска финансиска дупка од безмалку 5 милиони евра, градоначалникот Јовчески потенцира дека средствата за овој проект, како еден од приоритетните, ќе се обезбедуваат со пренамена на дел од веќе расположливите средства. Покрај тоа што начекавме испразнета каса, да не речам со долгови, ова е една од приоритетните одлуки кои што семејствата ги очекуваат. И нормално дека би ги реализираме без разлика дали буџетот ќе претрпи одредени измени во висината, но сепак желбата да се помогне на секој млад брачен пар е поголема отколку очекувањата во оваа година нешто видно да се измени. Инаку, според последните податоци од Државниот завод за статистика, а кои се однесуваат на 2020 година, бројот на новородени деца во Прилеп е двојно помал во однос на починатите, односно 580 живородени деца наспроти 1214 починати. Ова пак споредено со 2019 година, кога стапката на наталитет била 8,3 живородени деца на 1000 жители, наспроти 12,8 умрени, укажува на континуиран негативен тренд на наталитетот во однос на морталитетот, што пак бил и основниот предизвик на новата локална власт да ја реализира програмата за доделување на еднократна парична помош на секое семејство за новородено дете во општина Прилеп за 2022 година.